Реагираше и опозицијската ВМРО ДПМН, но и претеникот и подпредседател на ВМРО ДПМН Александар Николовски, беше тоа што не се набавуваат борбени, туку се набавуваат транспортни хеликоптери, и тоа воопшто не допринесува за зголемување на борбената готовност на армијата. Знаете како, понекогаш и од коментарите што ги чув од него, а и од неговиот колега, имам дилема. Дали до толку не знаат што зборуваат, или свесно го прават тоа за да ме омаловажат мене, процесите, ги подријат и така натаму. Меѓутоа, сега веќе го знам одговорот. Кога ќе се сетам на целосната изјава на пратеникот на ВМРО ДПМН Александар Николовски, кој и подпредседател на партијата, од оно што се слуша и потенцијален веќе во партијата го одредиле како министр за одбрана во сенка, веројатно затоа ги дава овие изјави. Се прашувам и она неговиот дел од изјавата кога вели дека па овие пари ние ќе ги пренаменевме за општините. Е тука е вистинскиот одговор. Тие немаат намера да продолжат со процесот на модернизација на македонската армија. Тие сакаат македонската армија да ја вратат таму каде што во 2017 година ја остави, впрочем оваа негова изјава е потврда за тоа.